Ги гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер, вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Акцијата за почисто Скопје е во полнек. Новиот градоначалник Орце Ѓорѓиевски и надлежните служби имаат рок до недела навечер да го реализираат предизборното ветување за чист и уреден главен град. Дали екипите на терен работат со забрзано темпо и што смета јавноста, дали акцијата ќе донесе видлив резултат, одговори бараше Габриела Лескова. Акцијата за почисто Скопје е во полнек. Ѓорѓиевски и надлежните служби имаат рок до утре вечер да го реализираат предизборното ветување за уреден и чист град. Екипите на терен работат со забрзано темпо, но јавноста будно следи. Дали оваа акција ќе донесе вистински резултати? Јас се надевам дека ќе донесе, а ќе бидам многу радосен ако донесе. Се што почна треба да донесе резултат. Какви се вашите очекувања од големата акција на собирање на отпад? Чисто политичка работа е тоа. Народот има големи очекувања пред избори, после избори и се не баре исто. Сепак дел од граѓаните се длабоко разочарани, бидејќи долги месеци беше оставено отпадот да се трупа околу и во контейнерите. Овие лисија кој треба да ги собере? Кој треба да има редовно вработени, сега испуштија од работа, зашто не знам. Смрди тоа. Требаше ли порано да се направи? Требаше, ама не го прави. Да имаат повеќе лична и професионална одговорност кон тоа што го работат. Не само тие што чистат, треба да се прашаме и ние што фрламе ги. Зашто гледам од балкон, многу често се случува ѓубрето да го фрлаат или од далеку или од околу, кога се преполни контейнерите да го истураат долу на земја. Така да, колку се криви тие што чистат, толку се криви и оние што фрлаат. Од денешната Сителова обиколка низ метрополата забележавме дека службите се на терен. Со багери и специализирани возила се собираше ѓубрето од контейнерите. Дел од контейнерите низ главните булевари беа чисти. Покрај други пак не се минуваше поради страшната смрда која произлегуваше од отпадот. Денеска се чисти и коритото на реката Вардар. Ултиматумот кој Ѓорѓиевски сам си го постави, чист град за 72 часа истекува утре вечер во 20 часот и 30 минути. Габриела Лескова, Сител телевизија. Продолжуваат реакциите по апсењето на директорот на платежната агенција за ИПАРТ програмите Илија Стоилев за примање мито. Екс-министерот за земјоделство и пратеник на СДСМ Љупчо Николовски тврди дека коруптивните шеми и скандали на кадрите на ВМРО-ДПМН во земјоделството ја доведуваат во прашање европската поддршка за реализација на ИПАРТ-3 програмата вредна 128 милиони евра. Од друга страна, актуелниот министер Цветан Трипуновски вели дека агенцијата е посебно тело кое ќе продолжи да работи согласно законите и не гледа причина за замрзнување на средствата. Од ВМРО-ДПМН потенцираат дека нема да има толерирање на неправилности и одговорност мора да има. Европската унија може да ги стопира парите од ИПАРТ-3 програмата, тврди поранешниот министер за земјоделие Николовски. Ова доаѓа откако директорот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството Илија Стоилев заврши во 30-дневен притвор, отиземал подкуп за да потпише нецелосен проект од ИПАРТ. Николовски вели дека последиците се огромни и одговорност мора да има. Веќе има најава и тоа е можно да Европската Унија ги стопира финансирањата во ИПАРТ-3 програмата од Европската комисија. Во ризик се ставени 128 милиони евра од целата 7-годишна програма. Пари кои требаше да бидат двигател на нашето земјоделство. Тоа значи дека нема повеќе нови повици, најавите за новите повици не може да се отворат, нема нови договори кои што ќе бидат склучени, но исто така и нема исплати за проектите кои што тековно се финансираат. Илјадници земјоделци и агробизнисмени кои ги имаат планирано своите инвестиции на основа на овие средства или веќе реализираат инвестиции, сега се соочуваат со неизвестност, ризик и страв
за да не ги изгубат овие вложувања. Министерот Трипуновски смирува, парите не се загрозени. Според него, овој случај е показател дека законите важат подеднакво и за сегашни и за поранешни функционери. Ги повика надлежните институции да го истражат целиот случај до крај. Агенцијата е посебна институција која што има посебен менаџмент, посебен управувачко тело кој што работи согласно нивниот план и активности, така да не гледам никако поврзаност, затоа апелирам дека овој случај треба да се истражи до крај и доколку има одговорност да се делува согласно законот и процедурата. Агенцијата е акредитирано тело кое што ќе си продолжи да работи согласно правилата и процедурите. Ние ќе продолжиме, како што кажав, доколку има и други вакви случаи да се делува. Не гледам загрозеност на ИПАРТ средствата и националните плаќања кои што ги имаме како држава. Утринава се огласи и од ВМРО ДПМН. Секој кој што ќе биде фатен во корупција или криминал, а при тоа ќе има докази за истиот, мора да одговара. Не смееме да дозволиме општеството да не биде мрачно како порано, кога луѓе како Заев, Љупчо Николовски, Груби, Филипче, Перпарин Бајрами, Ден Дончев, Рашковски и слични на ним, за кои има основани сомненија или пресуди за сторен криминал, шетаат слободно по улиците, велат од партијата. Директорот Стоилев беше фатен како прима подкуп од 400 евра. Тоа било првата рата од ветените 50.000 евра. Парите му ги понудил поранешниот министер за локална самоуправа и правда, Джевдет Насуфи, кој сега е сопственик на агрофирма во Струга. Стоилев заедно со уште 3 лица осомничени за давање и примање подкуп добија 30-дневен притвор. На 5 осомничената па кривичниот суд ја определи мерка куќен притвор. Од судот кажаа дека притворите на 4 од осомничените им се изречени поради опасност од бегство, можноста за влијание врз сведоци и повторување на делото. Мартин Арсов, Сител телевизија. Новите македонски учебници по историја за 5-то и 6-то одделение им се дадени на увид на бугарските историчари на последната средба на Мешовитата комисија за историски и образовни прашања. Од македонскиот тим не откриваат дали бугарите имаат забелешки на нив, туку кратко соопштуваат дека со оглед на новата реалност се разговарало околу идниот пристап и методологија во однос на дискусиите околу учебниците. Бугарските историчари пак велат дека наспроти декларативниот став на македонските историчари за ефикасна работа на комисијата, биле потврдени разликите во разбирањето на нејзината природа. Учебниците што се доставени се истите кои годинава се изучуваат во наставата од учениците, а одобрени од Бирото за развој на образованието и МОН, вели министерката Јаневска. Македонскиот тим историчари дел од комисијата со Бугарија доставиле на увид нови учебници за историја и општество за 5-то и 6-то одделение на вчерашниот состанок кој се одржа во Скопје. Без конкретни информации дали бугарската страна ги побарала овие учебници на увид и дали имаат забелешки за содржината, во соопштение од македонскиот тим се наведува дека за време на средбата од македонска страна беа доставени нови учебници за историја и општество за 5-то и 6-то одделение. Со оглед на новата реалност на средбата се разговараше околу едниот пристап и методологијата во однос на дискусиите околу учебниците. Дискусијата по оваа тема ќе продолжи на следната средба. Нагласуваме, македонскиот тим низ својот проактивен пристап за градење на доверба продолжува кон изнаоѓање на одржливи решенија врз основа на взаемно почитување на сувереното право на другиот за различна перцепција кон минатото, стои во соопштението. Бугарските историчари во соопштение за тамошните медиуми изјавиле дека наспроти позадината на декларативниот став на колегите од Македонија за ефикасна работа на комисијата, беа потврдени разликите во разбирањето на нејзината природа. За да се надмине сериозниот застој и да се обезбеди време комисијата да ја заврши својата работа, бугарската страна предложи одржување на дополнителен состанок преку интернет на почетокот на декември. Учебниците кои се доставени на средбата се оние кои од годинава се во наставна програма на учениците, а одобрени од Бирото за развој на образованието и Министерството за образование и наука, вели министерката Весна Јаневска за Сител. Обврска е на двете страни, и на македонската и на бугарската, да си ги достават на увид учебниците по историја, за да се утврди дали има некакви недоразбирања. Ови учебници се ги доставени на увид, МОН и јас како министер до сега никогаш не сме добиле никакви ниту препораки, ниту информации од работата на Мешовитата комисија. Од тука немаме ни никаква обврска
нешто да направиме во врска со учебниците. Токму учебник по историја и општество за 5-то одделение во 2023 година, само неколку дена откако беше објавен и доставен до учениците, беше повлечен од настава поради утврдени грешки и содржини што не одговараа на барањата од наставната програма. На последните состаноци со сменет македонски состав нема постигнато никаков напредок. На претходниот состанок македонскиот тим историчари на увид го доставил и учебникот по историја за 7-мо одделение. Претходниот состав на Историската комисија предложи по 5 препораки за надминување на историските разлики и недоразбирања меѓу двете земји. Од македонска страна има 5 препораки за бугарските учебници за 5-то одделение и исто толку бугарски препораки за македонските учебници за 6-то одделение, кои го третираат античкиот период. На тогашните средби дадени се и препораки за заедничко чествување на Свети Кирил и Методи, Свети Климент, Свети Наум и Цар Самуил. Тоа беше и последниот исчекор во мешовитата комисија. Представените нови учебници по историја за 5-то, 6-то и 7-мо одделение ќе бидат дискутирани на следната средба на комисијата на 11 и 12 декември во Софија. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија. Вештачката интелигенција нема да ги замени лекарите, туку ќе им помогне, смета министерот за здравство. Дигитализацијата на македонскиот здравствен систем пак ќе значи податоците да го следат пациентот, а не обратно. Болни со куп медицински белешки одат на преглед од една во друга клиника. За хируршки интервенции има листи на чекање, а специјалисти ги немаат сите податоци за пациентите. Ова е реалната состојба во македонскиот здравствен систем, кој може да стане ефикасен со целосна дигитализација. Следењето на светските трендови и дигиталната трансформација според министерот за здравство ќе значи дека податоците ќе го следат пациентот, а не обратно. Една добра база за дигитализација, дигитална трансформација на здравството веќе постои кај нас, само треба да се надополни со други компоненти, елементи и да имаме здравствен систем кој што секој од нас папката за нашето здравствена картичка ќе имаме на наш мобилен телефон, а не да трчаме уште една со папки, со кеси, ако памтите порано нашите родители одеа и чека пред доктор. Примената на вештачката интелигенција пак ќе овозможи анализа на голем број на медицински податоци, навремено откривање на ризици и препораки за превентивни мерки. За сега здравствените работници не стравуваат дека ќе ги замени нивните работни места, туку дека ќе им помогне во подобар третман на болните. Тие се алатки кои што подигнуваат интеракција помеѓу здравствениот систем и пациентот, и целта на тие алатки не е да се менува доктор со машина или со алгоритам, туку тие да бидат алатки кои што ќе помагат и ќе носат здравствени услуги кои што ќе бидат во реално време, попрецизни и достапни од секоја точка. Идејата на медицината е да преку користењето на вештачката интелигенција се намали и грешката на лекарот меѓу другото и да се направи подобрување во имплементацијата на диагностички протоколи, терапевски протоколи и така натака, така да сум за тоа меѓутоа со голема доза на внимавање и употреба на сите овие параметри. Пред да настанат дигиталните трансформации во здравствениот систем, надлежните најавија дека следниот период ќе објават со колкав и каков кадар располага македонското здравство. Овие промени и следењето на светските трендови беа дел од дискусиите на Саемот за медицина во организација на Комората за приватно здравство. Сања Димитровска, Сител телевизија. И тука е крајот на саботно